Утре ќе биде одиграно 15-тото коло на Втората лига, со што ќе заврши есенската полусезона. Второлигашите ќе заминат на заслужен одмор, а пролетната полусезона ќе започне со натпреварите од 16-тото коло на 15 февруари 2025 година. Како што веќе информиравме, М-нет телевизија ќе ви овозможи два директни преноси од Струмица и Прилеп. На М-нет телевизија ќе го проследите натпреварот меѓу Беласица и Македонија Ѓорче Петров, кој се игра на стадионот Благој Статов, а каде фаворит ќе бидат Лавовите. Преносот ќе започне во 13 часот. На спортскиот канал М-нет Спорт ќе може да го проследите соочувањето на Победа и Детонит Плачковица во меч каде Радовишани се фаворити против младиот тим на Победа, но пак Прилепчани минатата сезона во два наврати го изненадија Детонит. Преносот овој меч на М-нет Спорт ќе започне во 13 часот. Осовлук има важно гостување против Енерџијата Вардарски во Богданци. Директно соочување од дното на табелата, каде и двете екипи во себе веруваат дека можат да дојдат до триумф. За Осогово тоа би било трет триумф, со што ќе има значаен исчекор на патот кон опстанокот, а пак за Вардарски тоа би било прв триумф и во таков случај ќе има некои шанси за бараж во прв план, но можеби за директен опстанок, но со доста тешка и пролетна полусезона. Арсими како фаворит ќе го пречека Вардар Неготино на домашен терен, каде домаќинот ќе има улогата на фаворит против тимот од Неготино, кој во Гостивар доаѓа по бодови. Дерби од горниот дел на табелата меѓу Башкими и Брегалница, соочување на третопласираниот и второпласираниот тим. Башкими сака триумф и да биде во сериозна трка за местата кои водат кон Прва лига. Брегалница со триумф ќе ја зголеми бодовната разлика во однос на бараж зоната и сигурно ќе исчекори кон експресно враќање во Прва лига. Каменица Саса во силна победничка форма ќе го пречека тимот на Скопје. Охрид како фаворит на домашен терен ќе игра против Борец, додека пак Новаци ќе игра со Кожув на домашен терен. Сите натпревари стартуваат во 13 часот.